Три модели на маса и многу експерти кои од денес имаат 45 дена на располагање да дадат совет дали Убука ќе се одвои од МВР, ќе остане и понатаму заедно или ќе се припои со агенцијата за разузнавање. Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски не открива за кој модел ќе застане, но се надева дека до крајот миниот месец ќе се реши еден од најгорливите проблеми во МВР, откаде произлезе нелегалното преслушување, а земјата влета во политичка криза. Кои се предностите, кои се слабости ако се воспостави еден или друг модел. Јутоа сакам да потенцирам. На крајот од овој конститутивен период, приносењето на одлуката за мене како министер и за владата ќе биде важно да имаме целосно ефикасна реформа. Ако се вкрстат препораките на Прибија, експертската група која укажа дека на управата мора да се одземе посредничката улога кон независноста на останатите институции, последењето на комуникациите со можните модели. Се очекува владата да се одлучи за вториот или одвојување на УБКа од МВР. Најголемиот проблем кој треба да се отстрани со измените, според актуелниот директор, е политичкото влијание врз управата. Тоа што ќе обратиме внимание е деполитизација и професионализација на службата. Сметаме дека преку градење на еден таков модел ќе можеме нашето ново мото да го промовираме и да работиме дека служиме на народот и на државата. Гласините се дека реформирана до крајот на годината, УБК ќе ја загуби репресивната улога, а ресурсите ќе се користат за превентивни цели, а новината ќе биде управата да може да води самостојни истраги. Спасовски најави дека ќе го прочистува и МВР од полицајци бизнисмени и полицајци мафијаши, со цел во полицијата да останат само професионалци. Министерството веќе ја крои правната рамка со која ќе бара од собранието согласност да се отстранат сите вработени кои не ги исполнуваат условите, а работат во МВР. Очекувам дека многу скоро ќе можеме да ја дефинираме правната рамка и да ја предложиме за да биде донесена во собранието и врз основа на строго утврдени правила и критериуми да се изврши процесот на ветинг на секој вработен во Министерството за внатрешни работи. Популарно наречен ветинг или процесот на проверка на имотот и сметките на вработените последно го спроведе соседна Албанија, каде што во еден месец 500 полицајци ја искористија можноста да ја напуштат службата, за да не се соочат со кривично гонење за корупција.